Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Ние во таа генерација бевме, мето замина многу чудно, како природа. Сам, дома. Не е едноставно да се... Знаете како, постојат пријатели кои што ти остануваат, се додека си ти жив, ти остануваат во твоите сеќавања, тоа не мора да значи дека секој дневно ќе се сеќаваш на нив. Но родителите исто ти не достигаат. Јас мајка ми која почина не можам да одам на погреби. Нешто се скрши кај мене и не можам тоа да го правам. И се извинувам предвреме на луѓето кои што... Не се убави тие. Со сите си бил, како да кажам, со сите си бил брат. Си делел парче леп. Си делел кревет. Студентски. Мензите си ги делел заедно со нив.